Za vijećnati izvedbe, sport baza atmosferata od ova večer, so predstavate kod otvorivta festivala od Vokumanovo. Много пати сме гостувале во Куманово и секогаш едни од најдобрите гостувања воопшто изведби била баш тука. Публиката е одлична, не знам, јас секогаш се скачам на смејана и стрекна од изведбите во Куманово. Атмосферата беше супер, мислам дека сите ја разбира представата што сакаме да кажеме, така да само позитивни. Не кажете вие збор 2 за представата, значи? Да, збор 2. Кога ќе напишеш комедија, мислам, кога створиш комедија со една екипа, најважно нешто е публиката да се смее. Видов многу убави реакции вечерва. Навистина имаше многу смеје, многу ми е драго. Затоа што повеќе слои има оваа представа. Оваа представа не е еднострана, оваа представа напаѓа театарџи, власт, луѓе што глумат опозиција, луѓе што се опозиција и така натака. Ова представа не се држи лево или десно. Ова представа е аналитичка. Ова представа најискрено пристапува кон тоа како живеат театарчиите и како се гребат за пари за да направат нешто, т.е. за да преживеат. Гребајќи се за пари, губат некоја своја автентичност, некоја своја искреност. Затоа е оваа представа. По кој пати изведена представата, каде се има? Представата имаше своја премиера во театар комедија, многу успешна. На секоја изведба ме радува, ме меша на публика, што значи од средношколци, студенти до возрастни луѓе. Театарџи реагираат нови работи кои што ги кажуваме, кои е коментари што ги имаме во представата. Благодарение на овие глумци, вистина благодарение, бидејќи видете, значи јас не сум автор што видете текстот кој го напишете, тој си има една своја форма, меѓутоа тој текст ја доживува својата зрелост преку процесот на проби и така натака, додека не стигне до самата премиера, вистинската драма се случува на самата сцена. Значи, вие, драмата е сценска книжевност. Вие не можете зад две лицејанки, во еден затворен простор, да створите оваа драма. Можете да ја створите во еден тим. Во еден тим, кога ја размените искусството. От најотворено, за луѓе кои што живеат театар, работат за театар. И ми можете да се правите многу паметен. Јас не можам да кажам дека сум автор на оваа представа. Автори сме сите кои што сме вклучени во оваа представа, веруваше. Бидејќи се работи за театарџи кои што еве решава да се отворат како во суштина функционираат театарџиите, како во суштина, извинете ме за збора, се курваат за да ги добијат средствата или парите за да направат нешто.